заедница учествуваме во една емисија посветена на еден автор, за чии песни и приказни ќе позборуваме. Јас ќе ви прочитам една негова песна, а вие внимателно ќе ме слушате. Што шепоти тревата? Ова е црнечки сон на мало гвинеско дете. За слон со име Џон, што имал пријател верен, некаков мајмун Кон. Банани мајмунот берел, го хранел својот слон. Тој својот слон го хранел, а слонот својот Кон од диви ѕверки го бранел. И се било како сон. Еднаш мајмунот Кон, по некој скитнички план, без својот пријател слон, пошол низ џунглата сам. Под лисја ѕвона без ѕвон. Сведок бил ноќниот срп и еден нилски коњ рече: „Зад коновиот грб подмолно гепард се влечел.“ Додека далеку Џон со сурла, како секој слон, банани берел в сон. И станало се за миг. Паднал мајмунот Кон в гепардски шепи без крик. Останал сам слонот Џон. В џунгла пак сонце грее, додека еден слон, секако слонот Џон, низ сурла солзи лее по својот пријател Кон. И носи в срце бол, и закана една лута за секој гепард зол. И чува далечен сон: „Збогум, мој изгубен Кон.“ Секако дека ви се допадна песната. Ајде да видиме зошто ви се допадна песната. Мене оваа песна ми се допаѓа затоа што во неа се зборува за едно пријателство и за една тажна разделба. Вистинито е другарството, а разделбата не е вистинита, затоа што таа се случувала во сонот на едно гвинејско дете. А знаете ли кој ја напишал оваа песна? Оваа песна ја напишал Славко Јаневски. Ајде да ми каже некој збор-два за писателот Славко Јаневски. Тој е современ македонски писател. Јас прочитав и од тоа разбрав дека Славко Јаневски е роден во Скопје 1920-та година. Значи, дечиња, тој пред 52 години бил на ваша возраст. Спомените и доживувањата од своето детство ги опишал во своите многобројни песни, раскази и збирки. Тој е плоден македонски писател и освен за децата, за кои напишал многу збирки, многу песни, многу раскази, пишува проза и поезија за возрасните. Тој пишува за детските доживувања и за игрите со животните. Дечиња, тоа добро сте го уочиле. Тој во своите песни може да ве насмее и го открива целиот детски свет. Безгрижен, разигран, весел. Пред 100, а можеби и уште толку и повеќе години, во градот Негобило живеел, а можеби и не живеел, слаткарот Марко. Него го почитувале сите луѓе затоа што од шеќер, млеко и чоколадо можел да направи сѐ што сака. Пред неговиот дуќан имало секогаш многу деца, и тие секогаш ги лепеле своите носиња до излогот, гледајќи го шеќерниот свет. Кога ги гледал слаткарот Марко, се насмевнувал, зашто имал 70 години, а му се чинело дека како вчера да бил дете, исто така стоел пред слаткарските излози. Кога трите дечиња ги земале парите од стариот колар Ване, веднаш побрзале до слаткарскиот дуќан и му рекле на слаткарот Марко: „Чичко Марко, дај ни петленце од шеќер, врапче од мед и зајаче од чоколадо.“ „О, рекол стариот слаткар Марко, денес татко ви бил дарежлив.“ Децата му објасниле како парите не се од нивниот татко, туку дека се од коларот Ване. Потоа му раскажале за шеќерното дете, дека тие го лижеле, а шеќерното дете бегало и како најпосле го земал стариот колар Ване. Слаткарот Марко останал со отворена уста. Најпосле одвај шепнал: „Детето е од шеќер?“ „Да, од шеќер.“ „И има очи од бадем.“ „Од бадем.“ „Чекајте, чекајте. И коса од чоколадо.“ „Од чоколадо.“ „Па тоа е моето дете. Моето шеќерно дете. Па тоа е моето шеќерно дете.“ Заборавил дури и да ги послужи децата. Истрчал од дуќанот и право кај коларот Ване. „Соседу Ване, соседу Ване, кај тебе едно дете.“ „Аха. Да, кај мене има едно дете.“ „Го најдов. Ура! Најпосле, навистина го најдов шеќерното дете. Го најдов.“ „Ама, соседу Марко, а тоа дете јас го најдов.“ „Ако де, ако. Добро, а сега слушај, дај ми го веднаш детево да си го однесам дома.“ „Ама јас го најдов.“ „Ама тоа дете е мое.“ „Е, ако, ама јас го најдов.“ „А дај ми го.“ „Не го давам.“ „Ма дај ми го детето.“ „Не го давам.“ „Ма тоа дете е мое, јас го направив од шеќер.“ „Ма не го давам.“ „На суд, на суд ќе те дам. Уј, на суд, да знаеш, на суд, на суд.“ И се скарале. А тоа била првата караница во градот Негобило. И таа караница дошла и пред суд. Судијата на градот тој ден го славел 101-виот роден ден, а сѐ уште не се покажал и како судија. Имал доволно време и изучил повеќе занаети. Така да на ѕидот на неговата куќа пишувало: „Бербер, судија, крошнар, часовничар, Лекува од забни болести и настинка. И токму сега наеднаш се скарале двајцата први соседи, слаткарот Марко и коларот Ване. Кога дошле пред почитуваниот и славен судија, тој ги прашал. Е, стави ги очилата. Така. Да судиш, правда да бараш и сериозен да бидеш. Ајде, помај. Ајде, ајде, ајде. Така. Зошто се судите, пријатели мои? Го обвинувам овој човек овде дека ми го зел детето. Овој човек овде може да ме обвинува колку што сака, но детето е мое. Така е. Ти си го нашол и детето е твое, а не слаткарот Марко. Но тоа дете е од шеќер. Овој човек овде е колар, дрводелец. Според тоа детето би требало да биде од дрво, па да биде негово. Детето е мое. Тоа сеедно. Така. Детето е од шеќер и тоа е твое. Детето јас го најдов и сега е мое. Штом е кај тебе, нека биде твое. Ама чекај, чекајте, како може да биде негово? Тоа дете е од шеќер. Мое. Јас го направив со коса од чоколадо и очи од печен бадем. Тоа дете е мое. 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 Точно. Шеќерното дете е твое. Е, така. Но тоа дете е кај мене и сега е мое. Мое. Јас го направив од шеќер, детето е мое. Така, мое. Не е точно. Тоа дете јас го направив со очи од печен бадем и со коса од чоколадо. Детето е мое. Граѓаните на градот Негобило веднаш забележале дека судијата не знае да суди, зашто никогаш дотогаш не судел. А не судел затоа што во градот Негобило никогаш дотогаш не се судело. Меѓутоа, тука се појавил и грнчарот Стане, кој им предложил да го повикаат шеќерното дете и тоа да каже кај кого ќе остане. Судењето било прекинато и веднаш бил пратен градскиот пандур да го пронајде шеќерното дете. Целиот град останал да види кого ќе го одбере шеќерното дете. Меѓутоа, градскиот пандур се вратил и викнал: „Го нема шеќерното дете.“ Созреело житото, ги сведнало златните класја, па не може да види дека срцата на сливовите стебла се топат од птичји песни и сонце, и дека цедат златни капки смола. Недалеку од воденицата во која што мачорот Марчо им објави на глувците војна, зад голема зелка весело ѕиркаат долги зајачки уши. Потокот блести од зраци и брзајки пее некоја своја старинска песна. Низ посребрен друм патува Штурец со виолина под мишка. Мало е срцето во градите на виолинистот. Помало од пиперова семка, но весело е. Ќе седне Штурецот под голем чадор на печурка и ќе засвири, а полето ќе го обвие веселост. Треперат црвените булки и капиновите цветови. Зад нив од глог, од дрен, од млада врба птиците ќе се придружат на виолината со својата песна. Мравките влечат пченични зрна, но не се запираат да го слушнат волшебниот звук на ѕвонливите виолински жици. Ќе посвири Штурецот, ќе се напие од капка роса и ќе си го продолжи патот. Гази сребрени друмови, препливува потоци на маслинкин лист, се качува по пајакова преги и на највисок врв и свири облевајќи сѐ околу себе со радост и песна. Весниците на бубачките ја печатат на копривен лист неговата слика. „Во нашето поле денес гостува виолинистот Миг Волшебник.“ И така од ден на ден. Во еден ден, поинаков од оној вчера, а можеби од другите дни дотогаш, седна Штурецот на сино цвеќе и се насмевна. Свиреше со затворени очи, така што и жолтите пчели се притаија врз јагликите. Мина под него стара мравка, за миг го остави пред себе својот товар и воздивна. Ја знаеш ли, Штурче, приказната за твојот брат Штурец, што лете свирел, а зиме, кога ќе дувнеле зли зимски ветришта, тропал на секоја врата и молел за зрно пченица? Отиде мравката со својот товар. Миг Волшебник ја заврши песната и појде пак по светот да развеселува. „Штурче, кога ќе дувнат зимските ветришта, дојди на гости кај мене. Сега во оџакот на мојата куќа се фаќа пајажина, но зимово тој весело ќе чури. Белиот чад се гледа дури отаде потокот. Топло е кај мене како в чизма.“ Над нив, на бела брезова кора, стоеше долгоклуна жолна со црвена поштарска шапка на глава. Удираше со клунот по стеблото и предаваше телеграма на ноќта. Так, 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 сонцето е на заод. Потоа како умее запеа жолната. Ако не го најдеш полжавот, побарај не нас птиците што не се селиме. Ние, која и да е, јас, еребицата, косот, па дури и последната шлука, ќе те стоплиме под крила. И повели кај мене на торта од лешници. Дофрли сивата верверичка од старо столетно дрво. Зиме сум многу осамена. Ви благодарам на сите. Ќе дојдам и ќе ве побарам. Ноќта ја прими телеграмата на жолната и се спушти од планината со русокосото прозирно посвојче сонот. Цветовите се затворија и ги наведнаа главите. Заспаа и бубачките и птиците. Месецот, жолтоглавиот овчар, дојде да ги пасе на небесната ливада ѕвездите и да бдее був да не исплаши некоја сеница. Преморен од патување, Штурецот миг волшебник ја остави виолината под еден цвет и пред да легне ги помоли светулките, ноќните стражари на полето. Златни ѕвезди, причувајте ми ја виолината до сончевото изгревање. Наутро ќе ве развеселам со мојата песна. Миг волшебник се покри со лист и заспа под една печурка. Заспа и сони дека патува од ѕвезда на ѕвезда соочекуван со радост. Светулките сновеа над земјата, па не видеа дека низ тревата кон заспаниот Штурец се прикрадуваше темна сенка. Тоа беше бумбарот Дрпко, арамбашата на сите бумбари од три полиња. Тој полека ја извлече од под цветот виолината и нечујно, онака како што дојде, се изгуби. Кога отиде далеку пет зајачки чекори и педа повеќе, и уште цел час полжавско лазење, повлече со гудалото преку тенките жици на виолината. Место весела песна се слушна жално крцкање и гребење. Во туѓи раце виолината не беше волшебна. Крадецот намуртено ја заниша главата. И за овакво свирење сите го канеле Штурчето на гости. Или можеби виолината свири убаво само дење? Сонцето ги чу петлите, излезе од зад високата планина, се протегна и зачекори по син пат. Се разбуди и миг волшебник. Добро утро, сонце! Сакаш ли да ја чуеш мојата песна? Се протегна и ја побара волшебната виолина. Не ја најде. Далеку, на пет зајачки чекори и педа повеќе, и уште цел час полжавско лизгање, бумбарот Дрпко стружеше со гудалото по украдената виолина. Верверичката ги покриваше ушите, а полжавот ги затвараше прозорците од својата куќичка. Тие не знаеа дека се изгаснаа најмалите сонца на светот. Не знаеа дека прсна најмалото срце на светот уште пред да прснат жиците на виолината под шепите на бумбарот Дрпко. Еден црн, црн црнец, еден бел, бел белец, побелеле, поцрнеле, поцрнеле, побелеле, од црно на бело, од бело на црно се селеле. Црниот на белиот, белиот на црниот. Обајцата на коњи седнале. И многу строго војнички, војнички строго многу се погледнале. Еден црн, црн црнец, еден бел, бел белец, еден на друг летнале, еден со друг се сретнале. Им зачукале дамарите, се чукнале и паднале од самарите. Паднале, станале, секој зел топ, обајцата биле стрелци. Белецот пукал на црнци, а црнецот на белци. Од тоа пукање во војната весела шаховската табла најмногу се тресела. Од тресењето коњите ги загубиле потковите, потковите клинците. Од офицерите вџашени не останале ниту опинците. Еве го крајот на забуната. Круната на црниот крал паднала. Паднала и круната на белиот крал. И останале војниците прецрни, останале војниците пребели, и едните и другите без кралевите дебели. Па црниот црн црнец, па белиот бел белец, весело се прегрнале, застанале под бочва со вино и до желудник наврнале. Двајца покојни фараони од Нубија решиле да се убијат. И пошле осите од Арабија на своите осила да се набијат. И на ситни ветренца се расцепил торнадо пресилен. И две слоници на нишка пајкова се обесиле. еден старец од Попокатепетел соопштил јавно дека е дете. Сите околу него на групи биле поделени, да го остават ли или да го повијат в пелени. И болештините в чудо, вирусите и бацилите паѓале болни од треска. Како новороденче старецот бил врескав. И откако го повикале и цуцла в уста му ставиле, многу капки вода в леген се удавиле. А јас лично и не се трудам да се чудам, да ги спасувам фараоните, да ги спасувам и осите и на вирусите да им купувам лек, зашто еден старец да не е бебе, па макар бил роден и во минатиот век. Но само едно од сето тоа не ми легнува в глава. Како можеле капките в леген да се дават? Легенот не е бунар со бескрајна длабочина, па на неговото дно капките да починат. Гром ли бие, земја ли се тресе? Волк ли вие или тигар бесен, та се крева толку силна врева? Ни гром бие, ни земја се тресе, ни волк вие, ниту тигар бесен. Јунак пее, возбудено сее. Каков страшен јунак, гази. Чекорите не се бројат. Стегнал в раце пушка молив и заденал букви в појас. На друм му се ведне баба. Види каков силен борец. А борецот страшно смуртен подвикнува. Раце горе. Што ќе сториш? Стенка баба. Со пушката твоја нова. Крали Марко гордо пее. Неписмени баби ловам, танка пушка огновита, со куршуми букви безброј, со запирки и со точки те нишанам равно в ребра. Сепак, радост ќе ти дадам, ќе пишуваш и ќе читаш. Моли баба. Не ќе можам вака, стара, болна, лита. Но јунакот луто гледа. Доста, бабо, доста. Веднаш вези ситни букви со овој молив, побрзо од 100 митралези. Се биеше долга битка. Се истрел по истрел редом. Па бабата в залез румен поднаучи некои седум ситни, китни, стројни букви. И се така, и се така, воздивна. Се е добро, уште да ме учиш сакам. А јунакот танко пее. И ќе учиш штом си вредна. На подарок уште утре ќе ти дадам книга една. Оваа битка одамна се случила. Не знам бабата тогаш што научила.